И после 8 години владеење на Талески и ДПМНЕ и потрошени 200 милиони евра народни пари, денес, пред избори, повторно го слушаме она нивно историско: „Ќе изградиме, ќе направиме.“ Па зарем малку им беа 8 години за барем да го реконструираат старскиот дом? Ако беа домаќини и ако вистински ги сакаа старите лица, со 200 милиони евра досега ќе изградеа нов. Ветуваа реконструкција и изградба на детски градинки, а постоечките не ги ни бојадисаа. Многу деца пораснаа, на училиште тргнаа, градинка не видоа. И денес во Битола над 150 деца се на листа на чекање, а децата од руралните средини се оставени на милост и немилост да се снаоѓаат како знаат и умеат. Со ваква неодговорна власт градинка нема ни да видат. Се ветуваше отварање на советувалиште за превенција од дрога и алкохол на учениците. И овој проект, после 8 години, остана само празно слово на хартија, а дрогата и алкохолот, за жал, од ден на ден земаат сѐ поголем замав. Токму поради овие, кои се само дел од нереализираните ветувања на Талески, тој повеќе нема кредибилитет да бара трет мандат, бидејќи премногу ќе биде ако уште 4 години си игра и ги расфрла народните пари.